Со цел да го стимулира користењето велосипеди, Град Скопје распиша јавен повик за надоместување на дел од трошоците на граѓаните за купување велосипед. Со јавниот повик Град Скопје на граѓаните кои ќе купат велосипед од 11 март, денот кога е објавен повикот, заклучно со 30 март годинава, ќе им надомести дел од трошоците направени при купување велосипед. Средствата што Градот Скопје ќе ги субвенционира се во износ од 50% од вредноста на велосипедот, но не повеќе од 3000 денари по лице, со вклучен персонален данок на доход. Едно лице може да поднесе само едно барање за добивање на субвенција за купување на еден велосипед, соопштуваат од Град Скопје. Барателот до Град Скопје треба да достави барање за субвенција за купување на еден велосипед, доказ за жителство во Град Скопје, со доставување копија на важечка лична карта на барателот, фотокопија од трансакциска сметка на барателот, изјава дека барателот досега нема искористено субвенција за купување на велосипед од Град Скопје и доказ дека е извршено купување на велосипед, и тоа оригинална фискална сметка или фактура со извод од деловна банка, со датум од денот на објавување до денот на завршување на јавниот повик. Барањето за надоместок на дел од трошоците за купување велосипед заедно со потребната документација, граѓаните во затворен плик ги доставуваат до соодветната комисија преку архивата на Град Скопје секој работен ден од 9 до 15 часот.